сегашното сведочење на Зоран Верушевски, кој е, нели, ваш кадар, дека преслушуваните материјали биле модифицирани, што оди на линија на она сечење или предикти или монтирање? Веродостојноста на бомбите неколкукратно во целост е потврдена досега, што всушност е потврда и вештачењето кое што беше направено во странство, во Германија, ако не се лажам. Сите граѓани имаа можност, целовкупната јавност, да ги слушнат обвинувањата, да ги слушнат гласовите на функционерите на ВМРО-ДПМНЕ за пиштењето, за вриштењето, за тегнењето за уши. Тоа е факт. Автентичноста ја потврдија дури и луѓето кои што беа инволвирани во самите материјали. Дополнително, се извинувам да одговорам, дополнително, имајќи ја во предвид приватноста, СДСМ не ги објави приватните разговори, но сите разговори беа предадени во специјалното јавно обвинителство. Принципиелниот став на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е да не коментира судски одлуки, тек на постапки судски и така натаму. Секако знаеме дека сега сè е во рацете на правосудните органи и очекуваме тие постапки да дадат одговори на случајот со незаконското прислушување во УБК.